Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Јас како кандидат за градоначалник на општина Штип, едноставно го оценувам ова на високо ниво, затоа што гледам дека ги луѓето, граѓаните почитуваат мерките согласно према законите и така да на повисоко ниво го оценувам овој предизборен процес. Мислам дека доволно се запознаени и граѓаните со тоа што према медиумите, делење на флаери, социјалните мрежи и така да доволно се запознаени што може да излезат на гласање. Ние како луѓе кои што треба да бидеме први на сите граѓани да можат да имат, да бидат задоволни за тоа што нашата програма, програмата може да ја кажеме како е планирана или само тоа што и го нудиме на граѓаните ние е едно нешто што е најдобро. Значи, ние треба да бидеме, да стоиме на располагање и за сета таа програма што е планирана, да стоиме на располагање на сите граѓани. Кои се главните точки на вашата програма? Главните точки на мојата програма е, поради ситуацијата во светот што е, да се продолжи со изградбата на болницата која што е оставена започната и недовршена. Оти е најмногу потребна за сите граѓани во ова денешно време и бидејќи е регион, имаме недостаток на сместувачки капацитет на луѓето, бидејќи има големи недостатоци, затоа мора да се започне и да се доврши тај битен објект во моментот за граѓаните. Потоа, друга главна точка, мене приоритетна што ми е, е да се искористат топлите води со бања Кежовица. Да се направат, има добри услови, да се направат таму спортски центри со сите видови на спортови, отворен, затворен базен, да може да младите луѓе да се рекреираат и да биде благодет за сите луѓе и сите граѓани, не само од Штип, него и пошироко. Таму престојат многу да се искористат тие ситуации, е голем благодет на градот. Со тие двете работи би настапил, така да што нема да има можност и ни да бидат завршени. Другите работи се тековни, што може да интервенираме во секој момент. Дали ќе биде улица, дали за асфалтирање раскрсница, дали ќе биде пукната цевка, тие се нормални работи што не може да ги предвидиме и така да ќе стоиме на располагање на граѓаните. Па јас, кога би влегол во таа фотеља, не би бил таму само да седнам во неа, да помине времето, него и да го реализирам тоа. Ако немам време, уште еден мандат ќе барам, само да биде тоа, да ја спроведам сета таа програма што сум ја замислил. Со оглед на времето, што е кратко, ние можеме многу да зборуваме, меѓутоа граѓаните се тие што ќе одлучат за кого ќе гласат и кој што ќе направи, ќе видиме. Камо да се направи да биде добро за сите граѓани и за младите и за сите што ќе го дадат гласот. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.